You are listening to the Macedonian Radio in Melbourne, Australia, broadcasting in Macedonian. Добро вечер, почитувани слушатели, добре дојдовте на уште на наша редовна емисија, кој се митува секој понеделник од 7 до 9 часот. Започнеме ова вечерашна програма со, како и секогаш, вести од Македонија, тука од нас ќе слушате други работи, но за добра работа ние не бегаме од правдината, како некои со работници на Зоран Заев. Ние седиме тука и си веркаме свој бизнис. А кај нас, што сакаат може да прават, бега, се договарат преку граници, кражби и така натаму, сестра Љубе и
Бугаринот Ѓоргиевски договарат планови за скандалозна продажба на Македонија со пет точки да ја подпишат Македонија од тоа што веќе малку остана од нашата држава, да речам. И тоа ќе го дадат, па после ние ќе се чешаме тука сите, вие, ние, сите останати, ние ќе видиме изгубен народ, изгубен случај, проста класа народ ќе видиме, пошто ние ништо не правиме. Спорам за тукашите луѓе се за во Австралија, во Мелбурн, пошто ние чекаме само да се случи нешто, па кој ќе се случи, ами се што ќе правиме, се ќе се сликаме. Така ќе правиме се. Ќе ви зборам многу директно и професионално да разберете каква е ситуацијата кај со Македонија и што точно Зоран Заев ни прави со неговите десни рација, да речам, и со неговата љубов Педеровски, а се извинувам Пендаровски, греши пак повторно, не знам што грешам тоа име, но било како, тој е за жал председател денеска. Овој Ѓоргиевски и тој му ги бацува нозете на Заев. Ја биде се деблокада ќе прави ние сега со работите што Бугарија ги бара, па Бугарија река брака работа, има проблем и тоа е моја мислење. Може да му речат мрш од тука и со здравје. Од друга страна, шиптарите си протестираја, знаеме, гледавме сликите, колку полицајци беа повредени. Сигурен сум дека сите тие беа наши македонци, на тоа терен таму каде што се спротиставија со други терористи. Тие се терористи, бидејќи тие што протестираа, ги рачувам терористи, што ваде плочи и камења од патеките на улицата, контанијери, капачки, шишина, ножој, се фрла против полицијата како диви кучина. А шиптарите кои се во полицијата не работат, бидејќи знаат дека нивните браќа се тие што ќе протестира за монструм и бе отрнати настрана. Како и секогаш, македончето ќе го крка, ќе го прекршат, ќе го претепат, ќе загини, а после тоа ќе го имаме шиптаро, ќе се шири во нашата држава, нашата земја, каде што се родени македонците, македончето, бидејќи имаме таму и жени во македонската полиција, во МВР, во специалната единица. Не сум, да речам, против жените, ги поддржувам за нивната работа што ја спроведуваа таму во тие тешки времена со шиптарите, терористи и други. Но не заборавайте дека тука има повредени лица. И тоа е многу сериозна работа. Зошто никој до сега нема побарано трага да бидат приведени тие што фрла камења, плочки, ножој и се останата до што беше. Мислам дека некаде беше 11 или 17 полицајци беа повредени, точно после ќе потврдиме. Но сигурен сум дека најмалци 11 поред тоа што гледав јас. А за случајот Монструм е голема приказна и длабока политика кој ја изиграват Зоран Заев, мајмунот, кој еве го пак се кандидира за председател на СДСМ и за жал единствен председател. Но заради вас, луѓето кои слушате сега, што постои, уште се уште постои СДСМ, заради вас, вие го дозволивте тоа, верувам дека Зоран Заев повторно ќе добие уште мандат, според информациите што ги добивам, нелегално ќе ги добија. И така да, после можете да се го носите со здравје, вечно, и ако тоа се случи, јас ќе се откажам како македонец, бидејќи ми е срам да бидам македонец, кога имаме такви луѓе во заедницата кои се изгубени. Нема да должам многу. Сакам да одиме да слушаме неколку снимки од вестите, па после ќе слушате тоа што имам јас да ви кажам на вас и што мислам сега јас. Граѓаните собираат потписи против, власта си тера попис. Во понеделник започнува попишувањето на вработените во дипломатско-конзуларните представништва и нивните семејства, на диаспората, на припадниците на армијата во странство, затворениците и бездомниците. Од друга страна, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ предупредува дека се поголем број граѓани се против попишувањето, за кое велат дека не било статистичка, туку политичка операција. Очекувам над 150 000 подписи против законот
за попис, што мислам дека ќе е вовед во рушење на владата, затоа што кога пратениците од владачкото мнозинство, кои што исто така издегуваат на избори, ќе видат дека 150.000 граѓани кои што ги гласаат и нив и нас се подпишале против овој закон, ќе гласаат за поништување на тој закон и условно кажано ќе смена страната во собранието. Сепак власта не губи време, па затоа денеска првиот човек на дипломатијата Бујар Османи и директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски го презентираа планот како ќе се попишуваат дипломатите и нерезидентното население. За Османи ова е најважната статистичка операција и мора конечно да се спроведе. Симовски вели дека институциите ќе ги користат сите можни канали за информирање, за да може да се попишат што е можно повеќе луѓе од нерезидентното население. Апликацијата е наменета исклучиво за само попишување во странство, што значи дека пристапот од Република Северна Македонија е оневозможен. Исто така, обезбедени се сите мерки, личните податоци кои што се прибираат преку оваа апликација, да бидат максимално заштитени од било какви упади несакани упади. Иако само попишувањето започнува на 1 март, податоците ќе се запишуваат според очекуваната состојба на 31 март 2021 година во 24 часот. Иницијативата за граѓаните да се подпишат во 27 македонски градови и села, а потоа пратениците на ВМРО-ДПМН е да поднесат предлог измени во законот за попис во собранието и дава надеж на опозицијата дека ќе го блокираат процесот за попишување, за кој велат дека се спроведува во погрешно време. Македонскиот јазик и македонската книжевност ќе заминат во историјата. УКИМ планира да ги укине овие две катедри на филолошкиот факултет, предупредува првиот човек на МАНУ Љупчо Коцарев. Според него се удира по се што е македонско. Вели ова е последниот удар во името на Конески во годината во чест на Конески. Пораката што се праќа со укинувањето на двете македонски катедри и дома и надвор е јасна. Тоа ќе предизвика, тоа го знаат подобро тие што се многу повеќе упатени од мене. Лавина непопуларни реакции во светот по однос на македонистиката, што ќе резултира во гаснење на многу катедри одсеци ширум светот, каде што се учат македонскиот јазик и книжевност. Не верувам дека овие зборови ќе допрат до некого, но јас сакам да ги изречам. Се брише се што носи македонско име, се урива македонистиката на филолошкиот факултет. Темелник од на македонската државност. Жалосно. Дека македонскиот јазик ќе се брише од филолошкиот факултет пред повеќе од еден месец предупреди и универзитетската професорка Јасна Котеска. Прво Мила смислила 10-толетка без науки додека дојдат бугарските учебници по историја. Второ, на филолошки без писмен допис се планирале две научни гранки – лингвистика и литература, а македонскиот да бил тек дел од гранките. Инаку можниот ваков потек нуким доаѓа во моменти кога од Бугарија стигнуваат пораки дека македонскиот јазик бил бугарски диалект, а барат и официјално да сме признаале дека македонскиот јазик не постоел пред 1944 година. Дали зајав преку Љупчо Георгиевски припрема терен за прифаќање на бугарските уцени? Бучковски веќе не наговести решение на спорот кој што на почетокот ќе изгледал како голем отстапка од македонска страна, а сега експремиерот на Македонија нуди предлог кој предизвика низа негативни реакции во јавноста. Тој предлага да прифатиме речиси се што Бугарија бара, односно македонски јазик и нација дека постоеле од 44 година па наваму, како и признавање како Слушев е заеднички херој на двете страни. Георгиевски предлага да сме признале дека македонските организации во османлискиот период говореле на бугарски јазик. Да се направи нова специјална комисија која ќе работи под најбрза постапка за прогонот и убиствата на македонци со бугарска национална свест. Според бугарски извори, 30.000 убиени и 120.000 малтретирани. Лично сметам дека тука некој лошо ја подводи бугарската јавност. Но 1200 да се, демократијата треба да се објави на виделина. На ваквите ставови на Георгиевски остро реагираше ВМРО-ДПМН. Од таму велат дека ова е мастер план кој Зајав преку поранешниот премиер се обидува да го спроведе. За партијата е неприфатливо да се прифати дека македонскиот јазик бил бугарски, како и дека на бугарски јазик разговарале македонските револуционери. Ние гледаме дека во Бугарија има избори, но и покрај предизборната поларизација во Бугарија министрите за надворешни работи, за евроинтеграција и подпредседателот на владата одговараат пред нивните пратеници и градат некоја заедничка стратегија. За разлика од таму, во Македонија, министрите, вице-премиерите и сите оние кои што се занимаваат со надворешна политика бегаат од собранието. Од владачката СДСМ пак велат дека нивните ставови не се исти со оние на Георгиевски. Остануваме отворени за диалог за изнаоѓање на решение.
Меѓутоа, повторувам уште еднаш, македонскиот јазик и македонскиот идентитет не се тема на разговор. Нити се разговарало, нити во иднина ќе се разговара на оваа тема. Така да, апсолутно, ставовите на господинот Георгиевски се негови лични ставови со кои што ние апсолутно немаме никакви допирни точки. Околу планот на Георгиевски на социјалните мрежи согласи и градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски. Пишува дека тоа е срамен и понижувачки за Македонија и македонскиот народ. Го повика обвинителството да отвори случај да поднесе кривична пријава за дело против државата и подкопување и уривање на уставниот поредок. Зборот одговорност како да се заборави, дали случајот Мјалков ќе заврши без казна за евентуалните помагачи, откако прво беше во бегство, потоа се врати, одговорноста која власта барем декларативно ја бараше за 40 часовното отсуство на поранешниот директор на УБК, сега веќе не се споменува. Наместо да поднесе оставка од морални причини, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, додека го немаше Мјалков, вината ја барашки Кртови од власта од времето на ВМРО ДПМНЕ. Се сомневам дека постои Крт во било која од институциите кои што долги години беа под режимот. И тука не можеме да кажеме со сигурност дали и кој тоа го прави, тоа треба да го покаже истрагата, меѓутоа дека има сомнежи, има, дека е можно да имаме во сите институции кои што се надлежни, низ кои поминуваат овие одлуки, писма и така натаму, да има можност на протекувањето на информацијата. Прочем, сами знаете како и на кој начин функционираше режимот во тој период и се уште постојат таквите остатоци во режимот во сите тие институции. Системот останат од екс власта беше виновен за Зајев и Спасовски, но како Мјалков се појави, системот за само 3 часа стана добар, па власта со полни усти се фалеше дека на некој начин го фателе Мјалков, иако тој самиот се појави во обвинителството. Тоа денес уште еднаш го повторија на пресконференција. Оваа пресуда е силен удар врз остатоците на режимот на ВМРО-ДПМНЕ, спроведуван од Груевски, Мјалков, Јанкуловска и многу други, а кој се уште од поединци се одржува жив во Белата палата. Очекуваме и сите други случаи и предмети кои што се покренати од специјалното обвинителство и од другите обвинителства да добијат разрешница и одговорните да бидат соодветно казнети. Од опозицијата пак остануваат на ставот дека целото ова сценарија политички договор меѓу Мјалков и власта, но дека поради големиот притисок од јавноста, она што е договорено не можело се реализира како што Заев сакал. Видовме една одлука која што не е по целосно негов притисок, а повеќе е, би рекол, под позитивен притисок на јавноста и секако на сите оние кои што се загрижени за иднината на Македонија. Жал ми е што заради, би рекол, злоупотребите на бегалецот од правдата, уште неколку луѓе се колатерална штета. По изрекувањето на пресудата, одговорно за случајот со Мјалков, побаре судиката Џинета Бектовиќ. Таа кажа дека мора да се заврши истрагата и да бидат откриени сите детали околу отсутството на поранешниот директор на УБК. Шок, бомби, камења кон полицијата и новинарските екипи, очекувано протестот за случајот Монструм мина со инциденти. 7 полицајци и 1 новинар завршија во болница. Ора, поберете, поберете. Протестот беше запрен кај Мавровка од страна на полицијата, иако беше планирано да продолжи кон судот, па собранието и да заврши пред владата, па камењата кон полицијата беа една од најчестите слики на овој собир. Покрај насилство на протестот, може да се слушнат пораки за Голема Албанија, но и УЧК. Неколку од оние кои протестираа беа и уапсени. Покрај кордоните на полициски службеници на протестот присутни беа хермелини, но и воден топ. Собирот заврши откако полицијата на еден начин преговараше со организаторите и двете страни се повлечат, што на крајот се случи.
Новото јавно предпријатие Градски енергетски системи за парно грејење оформено од град Скопје проектира планови за ширење на топловодната мрежа во главниот град, вели градоначалникот Петре Шилегов. Според него, со ширење на мрежата ќе се овозможи граѓаните да се приклучат, бидејќи овој начин на затоплување ќе бил поевтин за домовите. Дали од октомври Скопјани ќе добијат грејење од град Скопје останува неизвестно, зашто од владата се уште одговор нема. Јас сметам дека градот е должен сам да креира собствена енергетска политика, бидејќи само така на вистина ќе посветиме грижата. Меѓутоа дисперзијата, да можеме да дојдеме до објекти кои што се изградени, објекти кои што се градат, едноставно да имаме готови проекти за моментот кога ќе стартуваме, да можеме да ја развиеме мрежата многу, многу по-лесно. Изјавата на Шилегов следува откако државните ревизори се изјаснија дека не било законски град Скопје да му ја одземе топловодната мрежа на Балкан Енерджи, зашто оваа компанија имала лиценца до 2047 година, а во развој на мрежата од 2013 до 2019 година енергетската компанија вложила околу 7,4 милиони евра. Преземањето на топловодната мрежа може да биде предлог на поведување на меѓународна судска постапка и арбитража од страна на БЕК. Управниот суд ја уважи тужбата на операторот против Агенцијата за катастар на недвижности, што го направила тоа со образложение дека е направена суштинска повреда на постапката, оцени ревизорите. Инаку јавното предпријатие на град Скопје, Градски енергетски системи, е формирано со основачки влог од 250 000 евра. Ниту една земја членка на Европската унија, ниту пак САД, ни досега ни воиднина, не смее да врши притисок врз Бугарија да дозволи пристапни преговори за Македонија со Европската унија. Преку интервју за БТВ ова порака испрати шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева, посредбата со нашиот министр за надворешни работи Бујар Османи. Не знам каква представа имахте по отношение на Европејския съюз, но той не работи като Југославија. Не знам каква представа имате во однос на Европската унија. Таа не работи како Југославија, на друг начин работи. Си имавте некаква представа дека некој можеби ќе ја притисне Бугарија, но многу пати ви кажавме, тоа нема да се случи. Ви го кажуваме тоа од 2019 година. Македонија продолжува да биде една од главните точки во бугарското предизборие. Првиот човек на Бугарија, Румен Радев, ја повика владата на ГЕРБ да ги брани интересите на бугарите во Македонија. Захариева пак одговори дека шефот на државата може би не знае, но бугарските власти секогаш реагирале со одбрана на бугарите во земјава. Ние реагираме секи пат, тоест ние не работим с пресообщение. Ние реагираме секогаш, ние не работиме со прессообщенија. Министерството за надворешни работи си врши работа, работи на друг начин. А едно прессообщение нема да им помогне на бугарите таму. Ние реагираме на секој случај, дури и да не е јавен. За кој што имаме сигнал, ние веднаш праќаме демарш. Инаку Гоце Делчев и македонските учебници за седмо одделение се тема на најновите состаноци на Мешовитата историска комисија на Македонија и Бугарија. Средбите денес и утре се остваруваат преку онлайн платформа, а официјално домаќин на Македонија. Da go isperame, ah.
душмано дано и стена ме од наша та земја, ама нама. Душмано дано и стена ме од наша та земја, ама нама. Душмано дано и стена ме, коце Точно така песната Душмано да го истераме од нашата Македонија, од нашата жалосна Македонија, а тоа се не еден душман, туку многу душмани со камион да ги собериш. Многу интересна песна и жалосна. Се надевам дека ја слушнавте внимателно, иако е стара песна, не е нова, е знаете. И кажува многу убави зборови тука. Не плачи, мајко, не жали. Македонија, нашата мајка, таа плачи и жали и е пресечена на многу парчина. И е прекршена незиното срце, а најмногу се измачени комитите кои лежат денеска во земјата, каде што нивните тела се закопани, кој го дадо животот за Македонија. А ние тука ќутиме и се правиме како изгубени овци. И сега не стрижат. Ич не ми е гајле ако се лутите, почитуване слушатели, ви кажувам како што е сликата. Зато ја пушти песна да слушите, не ја пушти тука дека свадба правиме ние се, па ќе се веселиме со музика. Песната има многу значителни зборови кои треба секого да се сети дека што се случува денеска и да се свестиме, да се разбудиме. Да не бидеме овци да не стрижат. Тоа за сите, за мене, за Ѓорги, за сите заедно сме ние. Ние сме еден народ, една држава. Еден ако греши, ние сите заедно паѓаме долу. Моментално, тој проблем се знае дека ова влада денешна треба да падни и треба да се избриши се што се направи, да се врати името наше назад, македонско, кој беше подарено од Господ и кој беше гласано на референдум. Еднаш, и така еднаш требаше да стои, иако овој другиот вештачки референдум беше неуспешен, треба да се, како што велат владата, фокусираме малце, и да се чукнеме по главата и да не бидеме овци да не стрижат. Дали не постои човек кој ја има истата моја мисла и болка, што е зборувам тука пред вас сега, и како Ѓорги исто, и сигурно има некој кој е, кој го боли вака како нас, иако јас лично не сум лично роден во таа земја, но моите корени припаѓаат од таа Македонија што денеска е прекрстија во Северна. И баш ми е жал што никој не се јави да речи вака ќе правиме, така ќе правиме, или па да направи нешто во заедницата тука во Мелбурн. Никоја организација не повика да се стопира, да се направи нешто контра да модиме намерно владата.
Многу жалосна слика. И многу сум разочаран, да ви кажам искрено. Испаднавме еден изгубен народ. И шо сме? Северни? Граѓани? Не знам. Вие кажете што сме. Може би јас погрешно зборувам. Може некој ќе даде некоја корекција. Добро вечер, повелете. Добро вечер, сестре. Тука тетка Вера. Повели. Слушам се ова што велиш. Кај се овдека овие што се коцоре онамо на протестите? Што се тепа за микрофонот кој појке да каже нешто? Сега нигде ги нема. Тоа е добро прашање. Кај се скрија? И јас ги чекам. Истото прашање го имам јас, како тебе. Па, зато се јавив ја да те прашам кај се. Можда ти знаеш кај се, ја не знам кај се. Да, јас, Вера, ти благодарам премногу што ни се јави. Јас ке ти кажа, тие луѓе се само која ќе има камера да ги снима за да ја пули свето. Но која ќе дојди, као ние што говориме туа, се не затворени во едно румче, не може никој да не гледа само нашите зборови да ја слушат. Така тие не саке, зашо неки знае народните лица. Тие саке да се прче пред и да се кажве колку патриоти се, но кој што рече до денес што имат направено. Се потопија. Па ја, ако сака толку да се слика, ја ќе и сликам и ќе и стам на свинска паштета. Но. Ќе отвориме некоја фабрика. Но, јас ке ти кажа, ако сакаш таа работа да беш, ќе те советим шо. Ке сликаш, ке изјаш нинде слики, ке клаш во секој едно тоилет. Во тоилетијата ке ја лепиште. Таме да ја пиле. Сликите во конзервна на ова. За конзерви. Ќе се оттепа луѓето од купање, ќе ја мислат. А ќе залепиш за конзервите? Да, ја ќе сликам и ќе ја дам, ќе земам пара огромна. Добро, кажи ми ти мене, во времето, нели ги имаме комитите, така, уште да. Ги имаме неколку остана. Зашто се бореле комитите? Тие бе граѓани, бе северни, може да ми кажеш? Едно вака прашање, мислам. Тоа македонци прави. И ги има уште, ги има, не се секи рестевче, ја се надевам, Македонија ќе си остане, ништо. Само слушај, сега што правиме ова, сега не треба овде да се попишуваме ние. Нека се попишуваа северњаците. Ама никој нас не знае. Ама никој нас не извести дека ќе има попис тука. Немаме никаква информација. Тоа сакав ќе го зборував се следно. Па еве овие јадат лајна од таму од владата, нели, дека треба се да се попишуваат прво од надвор овие ние. Овие спората. Вера, слушај, јас да ти кажа. Ние ќе правиме што ќе ни кажи македонците, што ќе ни кажи господино Мичковски, што ќе рече тој, ние тоа ќе оправиме. Не треба ние да му кажеме дали ќе гласаме или не. Ако не рече Мичковски гласате, ќе гласаме, ако не рече Мичковски не, ќе биде не. Зашто тој е еден човек што го има пуштено Бог да спаси Македонија и кој сака нека рече, јас ка си сигурен, зашто сите овие неколку платени луѓе што се шо знаеме, сите викат по Мичковски, зашто Мичковски друг Груевски. Треба тоа да знаете. Ние Груевски, кој што рекоја тие, се плашат као јавно оттемјано. Овие се врчани. Рече Ѓорѓи ти дека се платени. Да со тие парите што се платени да си купа на децата да им купат платно. Платени се, сигурно? Да. Сигурно платени се. Биле на платно белеш. Не, платно на најмилото, на најмилите, на децата да им купат. На гробиште. Е па платно да им купа да и покријат.
Да, да. Со тие пари што се платени. Јас потполно се согласувам и го поддржувам тој коментар од тебе. Да ти кажам право. Може ги колнам една да не ги изгреши. Јас се надевам некако да се заболат, да изумрат сите. Така? Ке ги стигне клетвата. Најлошото нешто што јас сум го рекол во животот, јас сум многу, мислам, професионално се несом, никош не сум се карал, не сум се тепал со никој луѓе и до ден денес ке ве фалам на Господ, не сум, понатамо не знам, може ќе се сменам, но работава што ја прави Заев и што сосила наметнува, веќе почнав да немам трпение и ќе мора вулгарно да му се обраќам на тие луѓе кои ми кажуваат мене дека тој направил многу добро за Македонија. Замисли сега, ме прави будала. Толку направил добро, толку добро да видит. И да се израдват од нешто, од деца, од било што. Дајте сега се пикна, нигде ги нема, нели плаќа е децата, него и го прашува. Оти народ овака вели. Да. Се нигде ги нема. Керка му носит од 900, од 1000 марки чевли носит. Да. 100.000 евра мислиш? Не знам колку ќе ги кажа, сега и нигде ги нема. Може. Колата ја 350.000. Аха. Да. Лук, види, пак ќе речем, децата не ги накривувам. Не си тука да се криви. Море криви да шатат сите, и тие не се парни, истите се. Но, види тука, нашите се... Семка, таква семка ќе стане, што ќе посеја, што ќе ти никне. Дали гледаш како албанците работат кај нас во државата? Дали гледаш како се држат? Приметуваш што се случува или не приметуваш? Па приметувам, мои оние што се уфрлени сега, мислам, со овие што се за одбрана на Македонија, тие се лажовни, тие се кодоши. Значи, шиптарите може ли да излезат да кршат све, да направат еден бунт во Скопје? Не го подржуваат. Ја, ем криви, ем косам, и то, да се во право, ајде, не го оправдаме. Не го подржувам насилството, не го подржувам кршењето на објекти државни или приватни. Значи, социјално обратно сум против. Јас тоа, и за македонци или за било кој. Но сакам да речам дека за едно судење кое не е нешто големо, мислам, не беше да речиш ептен лошо, мислам, се осудува за тоа што го направи, кривично дело, така. Излего и лом направи се, а нашите си, ќе се стрижиме сега, ние сме овци. На пазару ќе пиеме кафе, ќе гледаме Лепа Брена или Миле Китиш ќе го слушаме, или Бојко Боризов ќе го слушаме, Љубови. Така нашите прават. Така. И се, кажи ми ти мене, кај има логика тука? Абе, народо не е крив, народот еве покажа сега со пописо, со ова подпишувањето и него. За жал, со попис и тоа со пишувањето не помага. Треба да се излези со лопатата надвор сега, да ти кажам право јас. Пак, со лопатата треба некој да ја повика, не може сами да излезам. Тоа го зборувам јас. Значи, шиптариве кој ги повика, така? Има некој лидер. Па има, оние криминалците во владата, сите се криминалци. Слушај тоа, Страшо Ангелов рече, времето е за револуција. И повика. Страшо рече, ознаете тој, пишува, е добор македонец, да, и тој рече, дојде времето за револуција. Но, јаска, да ви кажа правината, не си многу заплашен, колку ода се права по-храб и пуле работите оти на оваа влада му дојде времето. Оваа влада е умрена, но на дева... Абе, таа е готова е таа, ништо. Ама гледај што се работи во МГ. Кажи ми, дали имаш точнато една добра новина да слушнеш од некаде? Абе, открена, оние не се тија толку силни, она е све однадвор се прае. Е, слуша сега, нели, на вестите ова... Гледај. Кошка на Бугарска, што вели ние сме биле, Тито не направи, а нив кој направи, Путин ги направи. Не, орајд, вас ги направи. Не беа држава. Со Русија беа, Путин ги направи. Не, орајд, вас ве направи Тито, мене кој ме направи? Ципрас. Јас не си од на Тито страна. Ципрас те направи тебе. Е, кој ме направи мене, македонец? Зоран Заев. Аба, ше, Вера, не се смеј, така е. Ај, кажи ми, вас ве направи Тито. Бучковски тебе да направи. А, ме.
Абе, криминалци, криминалците сега се владеат. Лично Мишо Заев е свършен, завършен е, разба, диши на респиратор, шо увеле, знаеш ли? Респиратор. Респиратор, кажа. Диши. Абе, ништо, не треба ни, треба да излезат и от НАТО, ни ЕУ, ни треба, ни никой не ни Мишо, треба. Мишо, ове, ето, ето сега, не знам дали изследете е, анкетите. Анкетите показаја 72% рекоје не ни треба ни НАТО, ќе се вратиме през Панцио, ќе се истури през Панцио договор, не ни треба Бугарија и ќе излеземе од НАТО и не сакаме да ни во Европа. Ето, с не во НАТО. Кажете ми што добиме до сега. Ништо, ништо немаме од НАТО. Како немаме добиени? Ја ставаше мене. Па не се, не се на не, по 200.000 милиони даваме година. Не се во НАТО, Македонија. Кој седи на масата? Криминалци, кој држи? Сите ги избркаш и пушти ја. Нема е способен човек да пушти за, за а, консул, за а, амбасадор во, во НАТО. Сите се кораптирани. Име лошо бекреан. Па сите. Е, от тие на седе се ме. Нека ме пуштат мене, јас си изредам. Четири пушија, ме вратија назад. Така е. Кај е оној Димитров го нема нигде, да не псој са негде. Ко фати свинскиот грип и коронавирус. Не, не, може температура да е повеќе од 40. Не, нема, и то има температура 40, како ми јас. Направа филм. И Сашо, и тој као веле. И премиера, и тој има температура. Море да и фати сите еден да не останат. Море, јас сакам да останат, ама да ни поможи Господ да земе власта во нашите раци да и да ја кладиме да платват. Оти ако, поли, најдоброто нешто е да го убиеш човек, опочинува тој. Нема повеќе седем мака да трга. Ама да живи и да трга мака. Да му даш таму... Абе, ќе трга, ќе трга, ќе трга. Во Дризово заедно со глупците да јаде. Во една танера да му клааш. И глупците, и тој да е заедно. Така треба да живи. Добро. Ајде да оставиме некој да се јави. Добро, Вера, ти благодарам. А, тешко да се јави, не никој не. Ќе се јават, ќе се јават. Ќе се јават, ќе се јават. Добро, баш. Ајде, ја го скршив мразо сега, ќе се јават. Добро. Ти благодарам. Ајде. Поздрав. Ајде, бидите поздравени. Ајде. Добро. Георги, имаш нешто друго да кажеш? Да, да, предожи се о новините таму да биме, имаме да говориме после новините. Доста и сега има што да кажеме. Добро, значи тука ќе се содржиме за Монструм, ситуацијата со Монструм. И тука Ахмети излегува вели дека, односно за Монструм, вика што се однесува до нас, ке стониме се што можеме. По вчерашниот состанок на Централното раководство на ДУИ, лидерот на ДУИ Али Ахмети го коментираше протестот за случајот Монструм, за кој рече дека луѓето биле искористени за политички цели. Најдоброто нешто е да не ги злоупотребуваме овие луѓе, да не ги злоупотребуваме луѓето кои се во тешка состојба. Од секогаш сме биле во контакт со луѓе кои имале проблеми и се обидуваме да овозможиме контакт со сите меѓународни институции. За сите овие прашања побарахме меѓународна експертиза, директен меѓународен мониторинг. Побарахме меѓународна истрага за прашањето за протестите до странски експерти на оваа област, каде добивме позитивен одговор од нашите американски пријатели. Значи тој збор, американски пријатели, памтете го. Како и од нашите пријатели од Европската Унија и НАТО, известува Ахмети. Постојат и повисоки инстанции каде за ово прашање може да се поднесе жалба и до и што се однесува до нас, ќе сториме се што можеме, рече Ахмети. Најважните зборови тука што ги кажав, нашите американски пријатели и другите наши пријатели, Европската Унија и НАТО. Да, знам. Сега, јас сакам да му договора на овој терористо.
Али Ахмети. Ако нимите пријатели му кажае оди овие луѓе не се убиците, тие треба да знае кои се убиците. Така не? Оти, да. Ако не знаеш, ако јас знаеш, ти не си, ама тој е. Да, ама тој вика дека овие Америка, Европската унија, НАТО го поддржуваат и протестот, позитивен бил. Но, ама сакам да ти кажа, позитивен е, тоа сакам да кажи, оти овие луѓе не се убиците. Добро. Тоа сакам да кажи. Сија, дали тие му кажае кои се убиците? Некај донесе, тие ше ги убија и после ке... Тие биле во Косово. Ке... Ама и тие се заедно со вие заврзани. Тие беа истата агентка. Ето тој мене ми одбор. Али Ахмети, некај донеси тие ше ја убија и после ке ја ослободиме овие шо се невиновни. А, и ја крадоја Албанката да ја суди, но и Албанката не можеше да одбегне, зашто се е очигледно, очигледно, е јавно. Они се убиците. Јас за тоа бев зачуден. Нека е клавна лезе и пак так ги пресуди. И таја рече, тие се убиците и заврши. Јас така може да преговорам, не знам ти шо ќе кажеш, Стефче. Јас ако ти кажам, ќе избегаш надвор, ќе се исплашиш. Ти ги треба да почнам да викам, ама нема да викам. Оти... Не сакам да ти сплашам, да ти се служам. Ми требаш уште... Барем едно 15 години, најмалце. Било како. Ај ќе ославиме може и твојот 100 годишен роден ден, уште малце. Значи, ова е сето наместена работа. Сето ова. И со Мијалков што избега, и со Ахмети што го кажува тоа... Имаш да прочита за Мијалков последне нешто? Ќе прочитаме, не е проблем. Тогаш ќе говорим за Мијалков. Не се фокусирам многу, како што велела повладата за Мијалков, но сакам да речам дека и тоа поврзано со овие работи. Значи, ова е политика што се игра и што се, извинете на изразот, се дупат со народот, се дупат со нас, се прават дека сме будали, така. Овие луѓе, јас мислам дека поќето се криви шо беа, но дека фалат уште други луѓе, јас мислам. Поќе луѓе има во ова слика, во ова случај, кои вистина се избегани во, може во Косово, не знам, во Приштина, не знам кај се точно. Така јас мислам. А иначе, за тоа што го протестират, го прават да кажат сила. Дека албанците се тука, дека ние сме 40-50% од Македонија, и дека колку и на македонците, толку и нас ни припаѓа да државата сега, нормално северна, шо вика тие. И едноставно Ахмети сака да рече дека НАТО, Европска унија и Америка се пријатели блиски кои тие му дава оружје, му дава муниција, тие го организираат протестот за да прават немери кон македонската држава. И она амбасадата горе, ќе го спомнам сега и Боне, што тука колегата што или Deep State, то повторно се враќа во играта, Deep State, со Бајден, Бајденовци, како сега тој што направи атек во Сирија, што му пуште бомби, така. Живо сето се игра на политика голема, кој Заев, и тој нема контрола во ова што се случува. Ова е на него, тој веќе изгубе контрола што се случува со ситуацијата во Македонија. Е се, ако беа нашите, да речам, македонците што протестираат, јас гарантирам дека сите, ми го зеде зборо Ѓорги, сите во затвор ќе беа во шутка и ќе беа осудени за терористи до животна казна. Така е целта. И така се гледа. Значи, ако работи за Македонија, ти си терорист, ти си шпион и така натака. Ако си шиптар и работиш против Македонија како Заев исто така, тогаш ти си херој, ќе добиеш и медалијан, ќе добиеш и пари и не треба дојдеш на работно место, ќе ти дати албанско знаме и ти ќе бидиш херој. Ти ќе бидиш и друг Хитлер. Така кажано. И се вие, јас може сум глуп, може сум прост човек, не знам, вие како ме проценувате, тоа е ваше право, не ме гајле. Ама барем јас се разбирам сликава на една страна, вие ако не разбирате, и сега овие ќе си игра, мајтам со нас ќе не зафркават, Ахмети и овие Џафери требаше првите да бидат во затвор. Оти Ахмети и неговите соработници се сите луѓе кои јас имам снимки, кои не можам да ви ги пуштам, пошто ќе ви се слуши, каде што ги колеа луѓето македонци, кај шо му фрла бомби, кај шо ги тепа во челото со пушките во 2001 година.
сите случувања на терористички напади во Македонија се организирани од Џафери, Ахмети, Заев и останатите директори и министри што беа тогаш во владите, по поранешите влади. Исто така е со Бранко Зеленковски. И овој тука што се лигае, тој пријател твој, кажи го од Интегра, Лјупчо Ристоски. Така. Па и ова е Апасијев. И ова е Апасијев, не е свеќе за мирисање. Јас ви кажувам дека Апасијев забрзо ќе дознаеме вистината, но до тога ќе биде уште повеќе касно, бидејќи на Апасијев ќе му земи столици на ВМРО, ќе го ослаби ВМРО, за жал, не дека го посакувам тоа. И после ние, после ќе се свириме под некој дрво тука, авде Гамтри, шо вика во Австралија има Гамтри, ќе се седниме, ќе се правиме пикник како граѓани. Ние сме граѓани на Република Северна Македонија. Или во други збори, како што вели Ѓорги, просто кажено, народ без држава. Ќе бидеме полоши од циганите. Така ќе биде. Тоа е мое мислење за ова. Сега ќе одам со една песна за цар Самуел, кој велат дека е бугарин, ама не е бугарин. Тоа е македонец. Јас сум сигурен и го знам тоа. Ти... Не дека јас бранам слано вистината јас. Прочитајте секоја книга, отворете на интернет, гледајте стари снимки, како јас што гледам што се интересирам, и ако не сум професор, не сум учител, не сум политичар, сум обичен човек кој се интересира и го боли душата за правдата. Таа е вистината тука и треба да се чукнеме сите по главата, а не да се лажиме со тие вашата влада и таа вашата република Северна Македонија, што е кажува Заев. Таа е ваша, не е мојата, јас не признам таа држава. Тоа име е невалидно и непостоечко за мене. Таа Северна не знам која е. За мене е Република Македонија. Но сакам да окажам тој избор да ве боли, да го слушните и да не се правите многу паметни. А, ќе чекаме, се секе биде во реч. Шо се секираш? Ич да не се секираш, ми вела. Не, вие седете во Епин Плаза, ќе седиме ние во Вереби, во Сиднам, ќе седиме во шопинг центарите, кафина ќе пиеме, ќе си правиме муабети, реко која казала, и ќе си брка работи други дешо. После, ќе бидеме граѓани ние на таа република Северна Македонија. Срамота, бе, луѓе, срамота, апсолутно срамота. Ахмети и Џафери ја водат цела држава, е контролираат посилно од Заев. Џафери седна таму, збора на друг јазик неофицијален во собранието на македонскиот законодавен дом. Убиец, терорист и никој не може да го осуди. И шо поќе ќе збораме? Ќе го осудиме Заев. Не е Заев прв. Прв им треба терористите сите тие да лета. Совиот монструм требаше заедно да биде пресудени меѓу Ѓорги. Знаеш колку ми се нервирам за тоа? Не само се монструм. Тука е и Дивено Селбе. Абе сите заедно ти велам. Ахмети требаше прв да биде со лисиците затвор да оди. Оди. Тој беше што и организираше. Како може во една држава да се зборува во друг јазик во собранието? Не. Како тоа е понижувачко, тоа е дискриминаторно кон македонскиот народ, кон македонското собрание, тоа е незаконски, тоа е недемократски. Законот за јазици, законот за поделба на територија на население, значи сите тие членови кои ги промена символот на државата. Значи се. Ти кажи ми во која држава? Никоја. Арамија. Аболициран три пати да биде премиер. Знаеш ти од закон што е? Ако одиш затвор, губиш сите права. Немаш право пенкало да зеаш во раци и да се подпишиш. О, знаеш тоа? Плюс, знаеш ти која дојде на челом Лајба парти и требаше да биде Прај министер, мистер брат, мисля, ке да се кажа ваше. Брат, тој е Русио, брат е. И жена таму имаше едно мало бизнисче и не можеше да биде председател. Требаше жена таму да опродади бизнисот за тој да азија. А тука, во нашата земја, Арамија, фатен криминалец и судија. Арамија и судија. И главенија на маруаната што се... Производа во Македонија. Сека пушиме. Бизнеси има секаде и тој да биде премиер. Ама што се лотиш ти за јас и ти ќе пушиме джоинт заедно дука. Ќе запалиме маруана. Заевки. Разбира. Во која друга држава ова нешто се прави? Само во Република Северна Македонија. Да.
во Република Македонија не се правеше. Но, слушате, за кратко време Република Македонија ќе биде северна, нема да биде. Нема да има преспански договор, понатаму ќе говориме. Јас зборував со еден од Егејска Македонија, не го спомнувам кој е, дурно го прашам да ми дозволи, ти знам дека тој слуша. Тој ми рече дека преспанскиот договор не беше толку битен за Грција. Мислам, беше битен, но не го признава се уште тоа име. Оти се уште Грците. Се уште во Грција е пишано фиром. Слушай, во сите документи во општините, по таблите пише фиром. Јас ќе ти кажа, тоа е вистина. Така тој ми не знам јас. Така вели тој. Грција, на Грција е истото така, ти вели. Македонија нема. Македонија е Грчка. Тие не дозволуваат да е името Македонија. Може да се омениш на друго име. Кошо Бугарија вели, вие сте Бугари, таја и таја сака се работува со Бугарија заедно. Да, Грција нема да префати никогаш да има друга земја Македонија, зашто и таја има дел од Македонија. Точно. Тоа е вистина така. Така ми кажуваше човек. Но, ама така, не треба да се криеш кој е тој, не пречи, тој е на прав пат. Не, тој ми кажуваше, не можам да кажам, тој ако не сака да се кажи. Тој не рече лошо. Но, кажуваш ако не сака. Тој лошо, а не знам, ќе опрашам. Ако кажи... Па, јас ти кажам, тоа така е. Да, ама, сега да речем, тој оди по сите села ги снима, збора со луѓето, и, значи, се уште се гледа македонската традиција, тука постои, имаш и свадба. Некни во Солун, кај што свирае по улицата со македонско знаме. Во Солун. Во града, таму живите? Не, не, тој не живе таму, живе во Лерин, ама имаше, беше таму снимаше кај што прави слаба. Но сакам да речам, како тие го направат обез да бидат апсени од полиција, со знамето, со гајда, по улицата, во Солун. Во егенциот дел на Македонија има македонци што не се плаше, има македонци што се даве живота за Македонија. Јас може да ти кажа така. Има. Има и предавници, ама младите, јас се радувам што знае што се македонци во егенциот дел на Македонија. Добро, Јорги, ти благодарам. Да не должам многу, ќе одиме со песната, па после ќе одиме директно со други информации. Доколку сака некој да се јави, може на 946-46-62-62. Иначе, ако не сакате, здвите здрави живите, тоа ваше право. Ке се вратиме повторно после ова убава песна. Carmakedonski oz dolaide
е само еле да можеше да станиш, да дојдиш, да ни помогнеш со овие душманите, добро ќе беше. За жал, не си со нас, е само песната твоја ќе слушаме. Продолжуваме понатаму со смешните вести од нашата жалосна Македонија. Е сега, знаеме дека 300 работи се случуваат кај нас, изгубихме дори и ритамот, шо како ќе биде, но еве Јорги, повторно, твојот пријател Зоки Поки е единствен кандидат за нов председател на Социјалдемократскиот сојуз на внатре партиските избори на 21 март. Сета само сообщи дека Зоран Криминалецот е единствен кандидат за нов партијски председател и дека над 80.000 членови со право на глас ке може да гласат на првите непосредни внатре партијски избори на 21 март. Централната изборна комисија вчера одржала седница на која биле потврдени и објавени кандидатурите за председател на СДСМ согласно со правилникот на критериумите, начинот и постапката за кандидирање и избор на председател на Социјалдемократскиот сојуз. Поради тоа што немаше други пријавили, Централната изборна комисија донесе одлука за прифаќање на пријавата за кандидатурата на Зоран Заев. Па, нормално тоа е. Ја утврди и ја објави единствената листа на кандидат за председател на СДСМ. Тоа е Зоран Заев. Првите непосредни внатрепартијски избори ќе се одржат на 21 март. Значи, со овој крупен исчекор кон демократизацијата и модернизирање на партијата, СДСМ поставува нови стандарди во политичкото действување во државата, што ќе придонесе и за демократска општество на целата територија на Република Македонија. Токму затоа СДСМ ја ужива довербата од граѓаните, токму затоа победува постојано и се менува за уште подобро да им служи на граѓаните и на државата, информираат од СДСМ. А, е така. Значи, еве, пријателите твои, Јорги, и на тие што се тука што слушаат, сега ќе имаат и внатре партијски избори на 21 март, кој еден човек е веќе се знае дека Зоран Заев ќе добија. Што ќе кажеш ти за ова? Дали ке части Заев? Јас се надевај ке и Боки 13 ке оди против него. Може, не знам. Некој ќе части се, дали ти, дали Зоран Заев? Тој рече, тој ќе се кандидира. Но, да преговориме вистината. Кој буде да е сега да влези на... да биде премиер во Република Македонија од СДСМ, државата спаја. И тој ќе биде виновен, зашто и плюс Заев не може да се остави од премиер, зашто има ветено току на овие нашите соседи како Бугарија, Албанија и Грција. Тој тие треба да ги и испорача сите ветенија што му даде. Ето сега то опрај умоболење почитувани слушатели, сака колку поскоро да и заврши овие работи пред тој да замине. Но за жал, нема да успее. Верувате ме, нема да успее. Добро. Понатаму ќе говориме за преспанскиот договор и за други работи. Но, кој што рекуме, Боки 13 речи ке се кандидира против Заев. Сеја, не е чудно зашо во Република Македонија, која владее СДСМ, ако не си криминалец, не можеш да добиеш место премиерство. Сила има правдина, Ѓорги. Да. И затоа, јас вела, и Боки 13 може да опримат, зашо и тој има криминални бекреон. Не, тој се вика Боки 69. Зашо? Така. Боки 69, не 13. А, се опременајо. Па така вика, не знам се. А, не, може ново име. Но тој сја се... А,
69. Ojojojojojo, razumem, izvini me. Dobro. Je, da, da, da. Taka vika se, ne znam jaz. Što čitam na internetu, to ti kažu, 69. Da, to je. Jaz ka ne znam što imaš ti da reći za... Zašto drug ne se kandidira? Pa... Na mesteno već je ova veliša. Ama ne može, ne može da moja dadi. Plus jaz ne mislim da ima... Ne, može se kandidira, ovo ne je glasanje. Ima glasanje posle. No niko ne se kandidira, drug, to sakam da rečem. Samo ama, zajebeše. I kako će biti to fair ama, izbor? Znaš ti, Zajev, Zajev ima toku sila koje to site i tija što se sonio, ne oti osakat, oti raboda česno, opodržavat, oti moj strah. No, no, moj strah. To je gima zarobeno site. Ima kladeno da naprave krivični dela i to i drži kao mečkaro, što vodi mečkata sa sinđiro, znaš ti, na, na buzite mu ima kladeno, alkite i deka saka toj ga nosi mečkata. Isto tako Zajev i pravi sitni, sitne SDSM-ovci. Jas ka si sigurno noti, SDSM nema 300.050 koliko što velje glasači. Но тие и пълне кутите. Тие ги има готови кутите. Сега, например, за идните избори, кутите нини се готови направени от сега. Знае колко гласови ки има тия. И аз ка така мисля работата. Айде да видим понатамо нещо друго. Понатамо се за твой другар Георгиевски ќе збараме се. Ох, леле, за монголецо. Да, бе, бугаринат. Е, сега. Добро, монголец, предавник, душман, магаре, како сакаш наречи го, нема проблем, не се облутам јас. Добро, еве, зоки-поки, криминалецот, пак се кандидира, само тој, тоа е добро за него. И good luck, шо вика, шо сака не га прави, не ми интересира, но беше добро да се спомне, бидејќи интересно е како тој само единствен кандидат ќе биде за партиските избори, значи да се да сама. Но... Ајде понатаму сега. Ке одиме со Георгиевски. Вака вели тука. Георгиевски со скандалозен план во 5 точки за деблокада на односите со Бугарија. Така вика поранешто македонски премиер Любчо Георгиевски на Фейсбук. И понуди план за излез од кризата со Бугарија. Јас не знам која е таа криза со Бугарија, Георги. Многу ме буни тоа вече, кажува. Или јас сум ступед, или тие се ступед. Првата точка изјавува Георгиевски. На планот, кој се состои од 5 ставки е да и се даде гаранција на Бугарија, бугарската страна дека не постојат аспирации кон источна, односно Пиринска Македонија. Значи, да се даде, првата нешто да се даде гаранција дека не постојат аспирации кон источна односно Пиринска Македонија, и дека во поимот, сега ќе очитам како што пиши, не го менувам името. Добро, тука пиши Северна, но ќе го преминам јас во Република Македонија, но да сакам да знаете и Георгиевски што ни мисли. И дека во поимот на Република Македонија не влегува Источна Македонија. Георгиевски предлага промена на стратегијата за историјата и конечно решавање на проблемот со јазикот. Тој ја повикува Комисијата за историски прашања да објави дека Гоце Делчев, ако и Глигор Прличев се заеднички и од учебниците веднаш да се избришат за рок од 24 часа, сите наводи за кои бугарската страна смета дека се навредливи. Значи, дали слушаш овие, што ја читам, јас читам и се нервирам. Експремиерот има решение и за јазикот. Може и негојот јазик, Ѓорги, треба да му го сечиме. Македонската страна да признае дека целата македонска преродба се обидувала да создаде заеднички јазик со бугарскиот. Но, врз база на македонските диалекти. Меѓутоа, бугарската интелигенција поради краткодовистот јазикот, кодот на јазикот само врз база на
северозападните диалекти со што го отвориле патот на македонскиот јазичен сепаратизам, а на српските лингвисти дале основа дека и шопските говори во Бугарија се српски јазик, напишува Јоргиевски на Facebook. Предлогот на екс-премиерот предизвика бурни реакции од граѓаните на Република Македонија преку Facebook, на кој што му карале и мајка. Па, не е чудно. Па, секако дека и ВМРО-ДПМН се приклучи со граѓаните и обвинува дека планот е опит за идентитетско и масакар кој сака да го спроведе Заев. За ВМРО-ДПМН е неприфатливо да се согласи владата дека македонскиот јазик бил всушност бугарски, дека тој бил јазикот на кореспонденција на македонските револуционери. Неприфатливо е да се согласиме според тезата на Заев, пуштена преку Љупчо Ѓоргиевски, дека македонската нација е новосоздадена, рече Арсовски од ВМРО-ДПМН. Од СДСМ пак велат дека се работи за лични ставови на Ѓоргиевски, со кој немаат доприна точка. Кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски предлогот на екс-премиерот го оцени како срамен и предавнички. Тој побара јавното обвинителство да покрене случај против Ѓоргиевски за дело против државата и подкупување и уривање на уставниот поредок наспроти ваквото однесување. Сите партии во Бугарија се едногласни кога се работи за македонското прашање, вели вице-премиерот Каракачанов. Тој му порача на Скопје дека нема да ја надитри Софија со трикови и обиди за притисоци од надвор. Според Каракачанов, спорните прашања би можеле да се решат за половина година или помалце, или за најмногу до 2 години, доколку, како што вели, македонската страна прифати чесен, фер и нормален диалог. Е, се, Ѓорги, кој е наред за стриженја? Да ви кажа, правината, почитувани слушатели, се чувствувам толку горд от и едно време, која сите вие македонците шлюкате раци по Лјупчо Ѓоргиевски. Тоа време, не знам, доста памтите кога го имаме ние егејци Радио Сонун на 3CA станицата. Тогаш единствен јаска бе као координатор на таа програма, којто имаме 4 сати токбек секој панаделник на вечер, а и вторник на утрото од 2 до 6 саата. И тогаш јас име доста во управата од Република Македонија. Единствен човек, јас реку, овој човек е бугарин. Првио јас бев, втор беше господино Никодим Цакњас. Во Санчај, јас као слушна, тамо ВМРО-вци, знаеш какви силни беа. Тој рече, како и гледаше напресите, тој е бугарин. Јас и реку, не знам шо ке биде тоа. Еве ти, почитувани слушатели, кој може да прецени. Тој човек, која дојде тоа, дојде со на Коломбо палтето. Дојде необричен, дојде неизмиен. Да не ти сплаче. Дојде неисчешлан, таа косата му беше качава, не знам, исто као шо вели австралијаните, кайвмен, знаеш кайвмен шо се? Кайв, кажва, живе во планините, во пештери, во дупки као мечките. Така се гледаше. И на ние нашите, о, занесува во еден хотел, му купија костум, окладоја во кадата, го, не знам шо јузаја може кастик сода, за да може да го измие. И го обличија. И сега опулите почетувани сушати излегва со костум облечен. Разбервате? И сега почетувани сушати тој еден од најбогатите. А никој
не праша од кај ги доби тие пари. Овој е човек, почитувани слушатели. Многу ми е жал на една наша демонстрација што правиме ние од Егејскиот дел на Македонија. Сите викаа Лупчо, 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 Лупчо таму. Луп. Јаска не, почитувани слушатели. Јаска знае тој што работа за Бугарија. Та, тоа е јас што може да ви кажа. За тие точки иде? Да, а? За тие точки иде, точки иде ши каже тој? Да. Ама, шо па ми сониф? Дали тоа вместено за... за Бугарија? Тој е Бугарин. Шо сега? Знам тоа. Се точките сега... Шо? Дали тој е директно Бугарија или е Заев? И јас се чуда како не ја продаде тој тогаш. Македонија? Македонија. И јас. Добро прашање. Е, се чуда. Но тој, јас мисля, знаеше оти, ќе добие нешто што не треба, но си ја направи работата и му излезе овој умоболенјо, што не знае што зборува секој ден. И тој отиде со, кој што рече тој, или мисля, слушател Гата Вера рече, Димитров загина. Тој загина тој си, да не се гледа. Мисля и нео ќе да мога да дое прато. Може? Така се гледа. Јаска така вела. Но, почитувани слушатели, Македонија нема да загине. Македонија има видено вакви работи многу, но ке речеме денес е најлошите работи се. Сега во ова време шо е. Но македонскиот народ трпи и ке издржи. Ке издржи и нема да се предаде. Има македонци. Гледате туја сија. Шо на новините видим, јас не знам вие дали ја видите. Миленко и Александер Пандов и најдоа некаде касне за некое ресторанче или некаде и кладоа затвор. Дали ја смешнате тоа? Да. Не. Е. Јас не го слушам. Наш Александер Пандов е тој добар патриот. Знам, знам. Миленко исто така. Миленко е и тој исто така. И тој било таму во некој ресторанче и зеле и преведие и занесое во затвор. Ето. А шептарите што сеќе праве а награда зеве. Но ќе му дое времето почитувани слушатели зашто влезе ѓавол и во дуј. Ѓавол е влезен во дуј и ќе видите за кратко време. За кратко време. Јас га чекам ден за ден и мисля, ќе слушате првен од ово радио, кој ќе дойда јас една утрина и да ви реча оти ваа криминалска влада сврши. Ќе дойде тоа за кратко време. Не може да ви така. Почитувано ќе. Не може да работа, не сакам да реча да функционира, да работа по овој начин. Секој ден нови скандали, секој ден проблеми. Дали имате слушато да рече оти некој добар збор во Македонија? Никак. Само протести. Шо му прави владата? Е, не може појки почитувани слушатели. Мора да падне. Мора да падне за кратко време. Јас ка си убеден и сигурен и така ќе биде. Ајде да видиме понатаму Стефче. Добро ви, Ѓорги, не се лути толку. Ако се лутиме сите, кај ќе ме. Знаеме дека Лјупчо е изгубен случај. Тој не работи за македонските интереси. Изгубен јамо, прај штета? Не прај штета. Ние му дозволуваме да прај штета. Знаеш што треба за него? Па, излези, собери се, земи го дрвото и степај го. Друг излези, друг и степај го. И ќе рече, чекаме, ме наши депутари биле. Ама слушај, ето ти каза јаска. Пандов и Мјалков излегуваја во некоја кафана. Миленко. Беа Миленко. Не Мјалков. О, се извините. Миленко. Него меше Мјалков се, тој беше, тој затворе се, температури имаше. И ни кладе затвор. Ами дојаш со дрвото, довек затвор ки кладе, сите. Ако де... Гле, тува е, влада бидиш, имаш лошнато некој да кладе некој влада, не.
Има слушател да клада во затвор некои ром, од ромите? Не. Не. Има слушател некои боснаците? Не. Има слушател од албанците? Не. А од македонците секој ден? Јехова и после избега? Секој ден од македонците, почитувани слушатели. Секој ден. Има и температура? Ај! И бега преку граница. Да ти кажа правилата, многу си задоволен, шо Миалков отиде во затвор. Оти тој, а продаде Македонија. Тој е повиновен од Заев. I don't think ако не беше тој заве, можеше ништо да направи. I don't think дека ќе ја затвор дој. I don't think. Така беше кажува, ама да не оди затвор. Поле, ако не оди сега, ќе ја после. Не може никој да докаже дали беше тој или не беше затвор. Кој ќе докаже? Ма и си тоа каже тој. Кој? Шо, шо? Кај знаеш ти дека бојде затвор? Кај знам јас? За шо? Ама, Мијалков да, осуден е на колку години затвор, така? За... От кај знаеме дека затвор ќе ја тој? Кој ќе ни каже? Ком бе то стигнало во Дризово? Кај е? Кај да го видам? Кај е можено са друг? Неќе може да излезе надвор пред народа. Шо? Ако е... Па нема да излезе, тој ќе избега во друга држава? Но, I don't believe it. Имотите, има имоти во Македонија. Ако, ќе му дај на Заев неколку милиони или милиарди и ќе му опрости Заев. Ќе доби Мичковски на влас. Тога седна? И него ќе му дај. А? И него ќе му дај. Аха. Јас да сум кој Мичковски ќе земам парите и ќе ги инвестирам во болница во нешто и ќе кажам. И ќе кажеш и па нема да му дајш. Ги зедо парите и речем за подкуп, но ќе градам се болница во Битола. Ама подлабоко ќе оклади затвор, нели? Така треба. Абе... Не, Мичковски не продава, не купва. Мичковски брани. Тоа треба да знаете. Јас се чуда во секоја една дебата тој новинар, шо се кажва, тој судијата. Мичковски, Груевски, Мичковски, Груевски. Замисли Груевски да проба да спија. Да, тие се. Ушите му жежа на Груевски. Да, да. Шо велиш ти? Е, ој е. Некој извада од ума Груевски. Сите тие се да се мовци, платените се плаше од Груевски. Нека се плашат, по-добро се плашат, белки ќе им пукне некој ден филмот и ќе не остат нас на раед. Оти вака работава Јорги Јок, како шива турците, каша попара, не работи. Јас да ти кажа, Стефче... И многу сум загрижен да ти кажам. Не, да ти кажа, слушателот наш, редовен, тој е Гоце Павлевски, а сака песната, јас не ја знам, ти ја знаеш кој тој ја сака. Ја знам од прилика, ама тој некој ши менва песните, па... Не, една песна... Ако слуша, нека се јави. Која е та? Круше го некаде, дјавол тишле. Не, Кичев, Јане Москов. Ето, таја е. Е. Таја е песна. Така ми рече, ќе му речиш на Слевче, таја песна. Јаска, разва, дакла. Добро, нема проблем. Ќе одиме се на песна, ме поздрави до слушателот и до сите се разбира. Па, ќе продолжиме понатаму со друга разговор и можете и вие да се уклучите ако сакате со нас 9436462. Ше агон
Pavle, ago, Lazorovče. Karam Pavle, ago, Lazorovče. Втори беше, ago, што вървеше. Кусонате, ago, Лавчанче. Чето. Трети беше, ago, што вървеше. Калеш пейджи, наго, галичанец. Калеш пейджи, наго, галичанец. Вечера я, аго, рудо, ягне. И пред зори, аго, заминая. Заминая, аго, засмилево. Production. Legodejan vojvoda,
со својта верена дружина. Гост слушате Гласот на Македонија, продолжуваме понатаму. После обавите две песни, Дејан Војвода и Кичевјани Московјани. Е, сега, пријателов наш од Учека Джафери е на координација со пратеничките групи за договор на пленарна седница. Дали Собранијето на Република Македонија неделава ќе одржи пленарна седница, ќе се знае веројатно денеска, тоа значи сега, поредовната понеделничка координативна средба на првите луѓе на претендничките групи со председателот Джафери. За договореното на
координацијата, потоа ќе бидат информирани и координаторите на опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ и Алијансата за албанците и Алтернатива, кои не одат на овие средби со Џафери. До синоќа на веб страницата на собранието беа закажени само седници на неколку собраниски комисии, но не и пленарни седници. Собранието не може да собере кворум за седница поради недоаѓање на пратеници од владеачката партија, проблемите во пратеничката група на ДУИ. Тоа се шиптарите. Зошто беше најавена разрешница? Како и поради тоа што пратениците на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ присуствуваат само на седници на кои на дневен ред се точките повезани со COVID-19. Разрешница на проблемите во пратеничката група на ДУИ на средбата со новинарите минатата недела најави председател на собранието Џафери, кој упати на лична одговорност на пратениците кои не доаѓаат на седниците. Проблемот во пратеничката група се поврзуваше со состојбите во ДУИ, за што највисокото партиско раководство одржа состанок во Мала Речица во саботата. Лидерот на партијата Али Ахмети изјави дека состаноците на ова ниво во последните месеци не се одржувале поради пандемијата со COVID-19 и затоа имало потреба од дебата и дискусија и биле расчистени сите дилеми и не се оставил простор за друго алиби. Целта на овој состанок беше јавноста да види директно дека ДУИ е и ќе биде сплотена и уште подобро организирана. Дискутирани се сите прашања, јавноста е заинтересирана за тоа што имаше различни информации во одсуство на овие состаноци поради пандемијата, но јас ги уверувам сите дека се е разјаснето на ова средба. Тој е добро организирана затоа што сите сме единствени и унифицирани. Сите разлики меѓу нас се надминати. ДУИ на пат да преземе нови одговорности. Не се зборуваше за оставки, туку само за напредок, рече Ахмети. Како овој состанок ќе се одржи на единственото во пратеничката група на ДУИ, останува да се види на првата наредна седница, што ќе одржи председател на собранието Тала Џафери и треба да ја закаше, но исто така не е изгласан ниту дневниот ред на 32. Седницата која беше закажена на 16 февруари има повеќе за останати законски текстови, годишни извештаи, но исто така на дневен ред треба да се најдат и двете интерпелации поднесени од опозицијата ВМРО-ДПМНЕ за вице-премиерот Љупчо Николовски и за министерот за правда Бојан Маричич. До вчера немаше информации за претениците болни од COVID-19 или во изолација. Дополнително, во текот на минатата недела беше објавено дека претениците од ЛДП и ДС го извесели Џафери дека ќе действуваат во име на своите партии, а не како дел од претеничката група на СДСМ. Сепак тие, како и потоа БЕСА, која е коалицијски партнер на владеачката СДСМ, веруваат дека нема проблеми во мнозинството и оти останува поддршката за владата. Е се, господине Темов, дали ќе ги поздравим овие или ќе ги скараме? Јаска, како а пуна работата, како е полиш? И следам, оти имам казано, оти СДСМ е завршена, зашто никогаш не може да направи корум, зашто нема поддршка од са нините коалициони партнери, како Широкоме си ако шо надјави Павле Трајановски, не знам ако си стоја на лафо или ако прави некоја пропаганда, тој се тргнува од коалицијата. Мисла и една друга партија ЛДП, не знам как се кажува, и таја се тргнува. Албанците, што се Алијансата се кажува, или БЕСА, не знам тие кои се. Мисла БЕСА ке да е. БЕСА и Алијансата на албанците. Тие, што се една, што е коалиција, не знам кои се, БЕСА или Алијансата, се коалиција со ЗАЕВ, со ни тој доби, 4 пратеници, и тие му бегат. Тоа значи оти
Заев остана само за по-мало от 50 пратеници. И затова не може... А како тој дратира мнозинство? Па, ето, тоа е сија проблема. Зашо? Не може да се издржи седмицата и тој ја откажва и ја повикува повторно. Ама нема пленарни седмици, Ѓорги, дека нема доволно пратеници? Како може тој да држи мнозинство? Како? Ама, гледаш, тија се, не се, речиме, не се още официално оставени, още се, и тија стоје и вели, ние поддржаваме. Ето, јас не може да разберам, пули во Македонија се може да биде. Јас ка може да ти кажа, оти сега, Заев, сака не сака, мора да оди на презвремени парламентарни избори. Зашто, кој ще рекоме, много и од пратениците, што се од коалиците, од коалиционните партнери, не се согласве со како работа Заев. Зашто и ними тој ги излага како се гледа, особено со Бугарија и со Грција. И сиатија, и албанците ги излага. Секо, гледај, лаже. Ето, гледа се, препадна и ваксината, ваксана ја та, шо велите, ваксана. Ваксана. Да, вакса е. Как се кажа, ваксана. И тој не зле самио. Не, не, ваксана е од Кина. Олажеше народ, дали имаше нарачано или немаше нарачано, и тоа испадна. Сигурно не. Сакам да ти кажа, денес ова влада нема направено апсолутно ништо за Македонија. Е, не може така да работа. Ако не, не може, ама може. Еве, работи пак. Па, не, е, па тоа веле, јас мислео ти ова влада е завршена и не функционира, а што е тамо? Не се предава. А зошто никој не ги избрка? Ама не може кој да избрка? Председателот. Нема мнозинство, треба да мога. Ама и тоа е со ними. Нема врска? Но, ама, на, нема врска, треба да се изгласа недоверба. И ето, треба... ето сега сака да се изгласа недоверба за тие двата, за Маричич. Оти Маричич, тој е србин, знаеш ти. Маричич излезе, озабранува македонец, да се каже македонец, македонско, македонка. Озабранува. И сега, а ВМРО да помене даде интерпелација за да се смене тие. И Любчо Николовски. Любчо Николовски, ето, шо направи? Со судо, со криминалството, со вија. И треба и тој да си даде оставка. Не си даде оставка. И даде интерпелација во суд да се гласа. Но пратениците не му оде. И од Дуј не оде. И во Дуј има проблеми, кој шо пречитати. Во Дуј има пратеници. Добро, Дуј го реши проблема, али уште ќе... Шо мислиш ти е проблем по твоје во Дуј? Шо се случува? Дали Ахмите не го сака или нешто друго се случи? Да, да, јас ка мисля Артан Груби оди да му зеја местото на Ахмети. Му го зеде? Да му зеја. Артан Груби сека да биде. Оти тие да видиме, оти... Јас ме чита на едно. Кој е посилен? Артан Груби или Ахмети? Има еде риджети, меджети, не знам, не му знам и мишата на тие, как се кажва. Тој па вика по Артан Груби и тој министер за надворешни работи, вели да си даде оставка. Тоа значи и, е, и Дуј има проблеми во натре. Јавно си има пикнато пашката и боличка и таму во Дуј. Сакам да ти кажа, тие се најглавните шо се, и не може да се согласе едните со другите. Зашто Заев вети ногу, а не може да ги испорача. Сега, овој попис што прави, само прави за Дуј, за да го извади 30% и 35%. Зашо, за албанците? Је. Ти 40% бара? Је, је. Само за тоа прави попис. Је 40% бара? Је. Па, другата што е беса, му рече оти ги клади во лични карти и етниците. А тоа не е возможно да биде. И таму бега, беса. И затоа ти кажам јас, оти, умоболени Заев некој ден, ќе излезе и ќе трча по улиците лут. Знаеш као лут, лутите ка трча по улиците? Хм, знам. Да, ето така и тој ќе излезе да трча. А, добро. А,
велиш дека Мицковски еднаш излезе кажа дека неколку пати кажа ствари дека мнозинството, мислам тие што се пратеници ќе бегаат отамо. Може се избегани, веќе не знам. Не, тој во И дека ќе гласа за недоверба. Дали тоа што тоа е тие пратениците ќе избега од социјалдемократски сојуз? Не, Мицковски вели од има мнозинство тој во. Но. Затоа ти избора. Не сака да фрли Заев. Зашто ќе клади друг на сега, ќе речи ме Лучо Николовски, ќе презјани на работа. Тој сака на изборите да офрли еднаш и за секогаш. Таја ме е мислата на Мицковски. Може сега да офрли Заев. Ако направи, има, тој има договорено со нили пратеници, не од СДСМ, од тие коалиците, од тие шо ќе го поддржа. Оти му треба само три пратеници на Мицковци. А ти колку има овие комунистите, има 61, така виш? 62. 62 са? Овие има 58. А кој? Седа се има 58. Нами му треба само три пратеници. Не, мислам цело вкупно, со се шиптарите, тие се 62. Не, шиптарите, од шиптарите... Заедно зборам, заедно, не. Коалицијата нивната, мнозинството 61 плюс 1 беше? 62 се на СДСМ. На мнозинството? Е. Okay. Со се шиптари. А ти вика дека 20 ќе бегаат таму? Не 20, кој рече? 20. А. 2. Појќе. Колку појќе? 20 ако бегаат ќе дојде 60 на 60. Појќе ќе бегаат. Оти тија ако се, пуни се 2 на Беса... Му треба тројца, така сака да рече. Да. Има 2 на... Има 4 Беса, тие остави ги. Но од Павле Трајанов се 2. И два има една друга партија, 4. Ако тие му избеге 4-то, Беса е избегана, и тие ќе му избеге 4-8. Тоа значи, ќе дојди на... Со се албанци да биде, ќе дојди 54-5. Губи. И колко оди во Полошо, не може да работа влада вака. Не може. Зашто вие требаше, кога му избега убијеца на Мартин, требаше владата да заврши. Кога му избега Сашо сја, шо се стори со воа, требаше владата да... Кој Сашо? Тој имаше температура, Јорије? Да, не беше, тој беше болен. Добро, како може тој се да го бара полиција по куќите, по Интерпол да викнат? Тој да се појави, баш со тој од 24 вести, како се викаше тој од 24 Наум, не знам како викаше тој. Не знам, спикер. Тој шо го пречека. И еве го, тој стои за зградата на судот и ја... Во Македонија си? Здраво, Саше, ти си, јас сум. Шо не, преш? Во Македонија си? Во Македонија, да. Му вели, шо преш, еве, одам во судо. Во Македонија си, во Македонија сум. И тоа... Кај беше? Дома има температура. А овие пушта полиција се замисли. Јомити. Народна потерница извадат. Интерпол го пушчија. И како тоа се звучи... Тој требаше да постои една недела и затоа. Тоа е ступид. Тоа е некој гајм. Ама гледа жајм... Јас се разбрав дека тој појде Белград. Така веле, не знае никој как е. Неофицијално. Други веле има тунели во подкуќата. Се криел, други веле таму. Но како да беше? Како и тунели, како беше тунели? Како да беше, тој имаше контакт со Заев. Заев му кажуваше кај да оди би човек, што збраш ти? Оти Заев го врати назад. Of course. Но Заев го излага. Шо врати? Кој го излаже? Мјалков е излаган. За што мислиш? Затвор. Би тој знаеше затвор да кој тој веќе присудат? Ама тој му вети нешто друго, Заев. Шо му вети? Еден ќотек. Слобода. Еден чочек може. Слобода. Нема слобода, не. Слушај, јас може да ти кажа, Заев го излага и не о. Заев е, не може да ти кажа, како може да е магесник. Може да е хипнотајст. Да и заспува луѓе. Кој, Заев? Заев. Па ути тебе не те заспива. Така се гледа. Тебе не те заспива Заев? Ама може, ако не сретни, ке не заспи. Од далеку е. Ама, треба да му врзиш една. Не. Ако му врзиш, тој ќе заспи, ќери. Јас така мислам. Ајде да видиме нешто друго. Да би ќе гледаш, тоа е важно да се ќе видиш друго. Тоа е, ти да немаш температура и симптоми да немаш. Да го прашиме Сашо. И дојде со мајца, излезе, како ништо. Ама, ако имаше температура, требаше одма обвинителството да истражи. Корона. Кај беше, дја беше. Коронавирус. Да види температурата колка беше, може и по-висока. 42 беше.
А, може и повисок да беше. И дека лежеше, дека беше во тоа време. Ти, Георги, тука си во Мелбург? Кај си? Кај се наоѓаш? Кај беше? Беше избега надвор од државата, но врати е назад. Абе, беше избеган, ама... А ти знаеш, е надвор државата, затоа кладоа интернет. А ти е вика дека не можел да избега, му зеле пашушо, му го зеле, не знам шо. Така велат овие се спасовски пријател твој, вредниот министр за внатрешни работи, кој абер нема живото, кој некој е тушник. Тој ши легов, некој други. Коса на него како перика моја шо носи. Имаш видено косата каква моја? Кој некој искубена кокошка. Шекиницка е немаве, кај е Шекиницка? Е, загина и таа. Не знам, би исчезна. Да не и таа да не има температура. Сите има сите, од СДСМ сите има температура. Тие со температура се роди, Јорги, да знаеш. Добро. Добро е тоа што мислиш ти, но јас ти велам овој Џафери, и него не му е сјајно, да знаеш. Тој се плаши се, што да правам се. Ама, слушај, јас... Нема луѓе, нема... Но, јас ти кажам, тоа значи, оти, владата е падната. Ама и овие дуи шо не ја да му прават проблем. Тие дуи, шитарите, тие се шитари дуи. Е! Тоа е проблем. Ама тие се шо држе на власт. Кој? Дуи, тие се 10. Ама знам, ама тие си има своји внатрешни проблеми шиптарите, тоа ти кажам. Тоа е добро. Да, of course. Тоа е добро, тоа е екселент. Затоа реку јас као ти оваа влада е свршена. Кој ќе сврши, бе, Јорик? Никош. Чекаме сите да сврши, не сврши. Слушај ме. Со дена. Хајде, ти ќе части искара после? Yes, јас искам. И вино искарај ќе частиш. Ама нема да забориш. Нема да заборава. Така Боне правеше, ќе части, Боне и забори после. Боне велеше, знаеш ти, тој Боне вели, ќе части, која ќе се стретиме на која свадба. Кој нема да се случи тоа, за тоа. Ама на свадбата ќе частиш, кај ќе частиш? Боне да не од евреите дојде, ве? Или Влав? Не е потекол Влав? Македонец. Ба не, добро македонец, ама пак. Добро, да не се налоти колегата. Може и со Deep State работи тој. Добро. Ај ќе ме со една песна, па ќе продолжиме понатаму. Очекуваме, имаме още малце време, почитуваме. Не, слушай, Јорги. Забравете, поднапре во време, почнувате да телефонирате. Сја... Скапо е би, Јорги. 25 центи е да се. Не, забадија е сја, ако имаш. Бадијала, ма нашите, знаеш, стега центите да не мукали некој. И нема потреба да се јавуваат тука, тие ќе се јават во Славјанското радио. Она му кишо се јавува, знаеш. И таму ќе се силат, ќе се прават силни македонци. Но сите знаат тоа што кажувам дека е точно и дека е точно вистината ги боли и затоа не се јавуваат. Да го знаеш тоа. Но ако сакам, може некој, ако остана некој што се разбира и се согласува во разговоров и е домаќин или домаќинка, нека се јави. И да не е, па да е против нас, пак нека се јави, нема проблем никаков. Знаеш кога се јавува? Ако прекиниме малце, ако почнеме малце касно програмата, одма ќе рече зашто немате програма. Знаеш кога се јавува? Во 9 и 10 минути кои ќе сме излезени во салонот. А, тогаш, а е. 9 и 10 PM, тогаш почнува да звонат кои ќе завршиме. Е, още колко има, още 2-3 минути? Кога има 5 минути, 6. Нема врска. Ќе одиме со песна од Благица Павловска, песната се вика Македонец. Ајде да видиме. Yeah.
šlima naš Makedone. I na jugod i na sede kaj šlima naš Makedone. Тој сега ќе положи заклетва. Но дали е достоен на целта што сакаме да ја постигнеме? Подостоен е и од нас. Но тие, кои даѓаат по него, ќе бидат подостојни и од него. Положи заклетва. Се колнам во името Господово и пред светиов крст, дека ќе бидам верен на заклетвата наша слобода или смрт. Ја прекршам ли да бидам казнет од оружјето што стои пред мене? Да живее Македонија! Да живее Македонија! Стани! Сега си наш брат. Почитувани слушатели, ете слушнавме и комитите тука на заклетвата. Георги, за жал, да можевме да ги викнем овие браќата наши да се вратат во денешна 2021 година со ножот и со останатото оружје. Дали тие ќе не спасе од ова? Јас мисла треба да почне македонски народ да дава клетва исто како тие што дава клетва, ќе ја браниме Македонија. Треба да се врати тој закон назад. Да се надеваме дека нешто ќе биде. Но, тука ќе завршиме и вечерашнава програма. Од вечерашните комити, Георги и Стефан, бидете поздравени. Здрави, живи, весели. Останете горди македонци и не се предавајте. Ќе се слушнеме во следната прилика.